Повторно зачестија обидите за криумчарење мигранти. Последниве денови на територијата на југоистокот полицијата континуирано открива случаи во кои се пренесуваат лица кои во земјава влегле претежно од македонско-грчката граница. За првите девет месеци од годинава откриени се 77 случаи на криумчарење и тоа на 786 мигранти. Кривично ќе одговараат 72 лица, од кои 10 за соизвршителство и помагање на криумчарење мигранти. Лани во земјава се откриени 107 случаи на криумчарење мигранти, при што кривични пријави се поднесени против 122 лица. Бројот на криумчари оваа година, но и лани, е поголем во однос на 2021-та, кога биле регистрирани 64 случаи, а мерки на кривичен прогон се поднесени против 77 лица. За првите девет месеци од годинава на државните граници на Македонија спречени се 10.949 обиди за илегални преминувања. Границата со Грција и понатаму е најексплоатирана за незаконски влез во земјава. На оваа граница се фатени 9870 обиди. Доминираат мигранти со потекло од Сирија, Мароко и Авганистан, кои се обиделе да влезат во земјава, која користат како транзитна рута за западноевропските држави. Најчестите предизвици се откривање на случаи на криумчарење на мигранти, каде возачите, односно криумчарите, не застануваат на даден знак стоп полиција. При тоа, загрозувајќи ја безбедноста на самите полициски службеници, како и на другите учесници во сообраќајот. Исто така, голем предизвик е откривање на поголема група на мигранти, кои што некогаш знаат да бидат доста агресивни. Според последните полициски билтени во месец октомври, откриени се околу стотина нови мигранти кои легално влегле во земјава. Најмасовниот се случи на 26 октомври кај Негорци Гевгелиско, кога седум мигранти од Пакистан биле водачи на група од 77 мигранти од Сирија, Пакистан, Турција, Ирак и Индија, кои илегално влегле во нашава земја.